Kjo ka qenë Kosta Brasheviq, po. Kjo ka qenë Kosta Brasheviq, tash është LPK. E kam letërnjoftimin LPK. Edhe tash edhe rruga tjetër është prej Pançe Nellkovski, 5 Maj. Дебатата околу именувањето на улиците продолжи со различни ставови од претставници на ДУИ и ВЛЕН. Градоначалникот на Чаир Изет Меджити говореше од Серава, истакнувајќи дека улиците во оваа населба ги носат имињата на значајни личности и настани од албанската историја, при што го повика претседателот на ДУИ, Али Ахмети, да не ги заморува граѓаните со половични решенија. Këtu jemi në zemrën e Çairit, në Serovë, ku kjo rrugë mban emrin e Lëvizjes Popullore të Kosovës, themeluese të UÇK-ve, në mënyrë zyrtare, pra edhe në dokument, në gjitha dokumentet e identifikimit dhe dokumentacionet për qytetarët. Prandaj i bëj thirrje zotit Ahmeti, mos i lodh qytetarët me gabimet e veta, apo me zgjidhjet gjysmake që janë bërë në Tetovë. Преку објава на Фејсбук, потпретседателот на ДУИ Бујар Османи уверува дека именувањето на улиците со албански имиња во Чаир и во Скопје е резултат на одлука на владата на ДУИ од 2021 година. Именувањето на улиците со имињата на албански личности во Чаир и во градот Скопје беше резултат на одлука на владата на ДУИ во 2021 година, во која имав чест да бидам дел. Ова го велам затоа што целиот процес го познавам одблиску. Дури многу добро се сеќавам дека не сите пратеници на ДУИ во тоа време беа заинтересирани, вклучени или помогнаа во овој процес. Затоа е важно граѓаните да ја знаат вистината. Именувањето на улиците со албански имиња во Чаир и во Скопје беше резултат на одлука на владата на ДУИ. Оваа дебата започна откако Уставниот суд ја укина одлуката од 2007 година, со која беа променети имињата на повеќе улици и на градскиот плоштад во Тетово.